Може одбијате да ги дадете вашите лични податоци, доколку не постои законска основа за собирањето на вашите лични податоци. А ако личните податоци кои што се собираат се преобемни и не соодветни за целта за која што се собираат, и доколку контролорот не ве информирал на јасен и транспарентен начин за собирањето и обработката на вашите лични податоци.